А македонците по потекло од егејскиот дел на Македонија на 29 мај во Скопје организираат средба за видување и се разбира средба каде што ќе бидат споделени многу емоции и убави приказни помеѓу македонците од егејскиот дел на нашата земја. Добро утро, ќе кажам прво за дамата која што ми кажа дека има трема бидејќи не често е на телевизија, но се надевам дека ќе ве опуштиме. Васка Дојчиновска, председателка на Сдруженијето Свети Герман Скопје. И добро утро за Сотир Лукаровски, председател на Сдруженијето Вонбел Еге, исто така од Скопје. Благодарам. Убав повод имаме за вашето гостување денес и токму прилогот и извештајот од Битола се надоврзува на темата иселеници. На 29 мај ќе се одржи средбата. Почнуваме со дамат или со господинот. Со господинот. Одговорен. Значи, добро утро за вас, за вашите и наши гледачи. Благодарно за македонската телевизија, која како и секогаш до сега наоѓа време и простор за анимација на сите наши досегашни настани. Значи, како што рековте, јас сум председател на Сдруженијето Вонбел Еге од Скопје. Функционираме некои 12-13 години, една помлада генерација на македонци по потекло од егејскиот дел на Македонија. Ние сме фактички третата генерација која е доселена после на прва која е доселена таму негде во 50-тите години. И пробуваме еве и 70 и кусур години после прогонот, после иселувањето од нашите родни краишта, да го држиме споменот макар на нашиот корен, на нашата традиција, на нашиот фолклор, на нашите обичаи. Го искористивме првиот момент на престанок на овој пандемиски период, она што му се случи на светот, и после две години решивме да, ете, на некој начин повторно се состанеме, собереме, да се извидиме, и така го нарековме овој настан, беломорски видување, кој се организира за прв пат. Нашето сдружение до сега во изминативе 2-13 години организираше вонбелски средби, кои беа врзани стрикно за луѓето од селото и се собиравме во еден солиден број. Меѓутоа, сега еве решивме, се здруживме неколку сдруженија од Скопје. Значи, Сонцето од Кутлеш, Свети Герман, Загоричани и уште едно сдружение кое ни доаѓа од Штип, Мирка Гинова. Така да овој пат одиме во едно обединување, така и слоганот на нашиот настан, да се обединиме, да си подадеме рака, да се сплотиме конечно македонците за вистината да биде посилна. Како што рековте, настанот ќе се одржи на 29 мај во ресторан Градина, со почеток од 11 часот. Поканети се многу гости, се надеваме дека ќе биде богата средбата. Имаме голем интерес да кажам, ако на почетокот, со оглед на тоа се што се случуваше во последниве години и резервираноста на луѓето околу, нели, собирање, дружење и така, овие денови, значи, се поголем интересот и очекуваме некоја бројка, дури над некои 300 посетители. Како што кажав, поканивме многу гости, имаме богата музичка програма. Кој ќе учествува во музичката програма? Веднаш да кажеме. Генерално за музичкиот дел ќе биде задолжена групата Молика од Битола. Така. Нас не поврзува, мислам, не е случајно, еден од членовите на групата, еве ќе го поздравам, Зисо Пуровски, е по потекло од моето село, од Вонбел. Така дојде и пред некои 5-6 години до снимање на онаа песна, сега не знам, е се поактуелна, гледам во последно време, Кини са додо, Вонбел на гости, која изведува Анета Мицеска и групата Молика. Значи, тоа е една песна за нашето село, која ние слушавме како деца од нашите баби и дедовци, меѓутоа еве денеска излезе во нивна, снимена од нивна страна, доста актуелна, така да поврзани сме со групата Молика од Битола. И на наше големо задоволство, тие генерално, иначе ќе ни гостува и културно-уметничко друштво Јонче Христовски, ќе имаме уште неколку гости во музичкиот дел. Ние сите некако имаме по некоја песна која не поврзува со нашето село, така си имаат и од Свети Герман и од другите, така да секој од тие гости
уметници ќе изведе по една песна од врзана за нашите села. А македонската народна музика е непресушен извор, дефинитивно так, само се појавуваат старо-нови песни кои што се преработуваат и само го докажуваат богатството на нашата традиција и на култура. Да, кажавте на луѓето им дојде премногу овие две години некако се затворено, пандемија и така натаму и така натаму и сега баш и овие собери и настани си имаат една друга символика, затоа и кажа во најавати доста емоции затоа што и после подолго време луѓето повторно се собираат на едни вакви поголеми настани каде што ќе се видат и ќе се споделат убави приказни. Господја Васка, кога зборуваме за настаните и на три круши, како Герман имавте исто така настан, кој што ми кажавте на почеток, ќе ни биде чест да кажеме неколку реченици за истиот, да споделиме што таму се случуваше. Да. Пред два дена имавме организирано еден настан, тоа го нарековме Герман ден, затоа што јас сум родена во село Герман. Така. Јас сум дете протерана, значи јас сум друга генерација, додека сотире од потомците, јас сум директно протерана и формиравме во 2007 година здружение кое го нарековме према името на селото, што се вика Герман, а светецот во црквата се вика Свети Герман. Така да и здружението го нарековме, му дадовме име да се вика Свети Герман. Така да пред два дена одржавме една манифестација која што по моја видување и од останатите гости присутни кои што беа, така, а беа во голем број, имавме присутни гости од селото Герман, а имавме присутни гости од сите краишта на Егејскиот дел на Македонија. Што е најважно, тука беше подпомогнато и присуството на повеќе драчевчани, а да не речам и останатите граѓани од град Скопје кои што беа информирани. Настанот помина многу убаво, така, бевме задоволни, имавме три игроорни групи, една дури од Битола имавме, две од Скопје, Китка, Мирче Ацев. Бевме презадоволни и мислам дека и настанот беше изведен совршено. Так. Сутер, и само пред самиот крај од најавата за настанот, дали е отворен за луѓе кои што не се попотекло од егејскиот дел, кои што сакаат повеќе да се запознаат со културата, традициите и обичаите, да дојдат да учествуваат на истиот? Да, да, да. Така, може да се земат билети, нели? Секако и во нашиот пролаз за настанот, значи ние ги повикуваме сите оние родолјуби кои се заинтересирани на кој се суиста цел да се одржи традицијата, значи што повеќе македонштина се добре дојдени. За жал капацитетот ни е некој ограничен. Со интересот од овие денови гледаме дека негде го исполнуваме капацитетот, меѓутоа ќе се најде место за секој добронамерник. Така. Се надевам дека има карти уште. Па, да, да, ова синато е блиску. Еве јас зедов еден билет, не знам колку ќе го улови камерата. Направивме еден убав дизајн. Така. Тоа е влезницата. Да, може да го задржиме уште малку кон камерата, за да можеме да го покажеме каков е убав дизајнот на билетот. Се надевам дека ќе предизвика интерес кај младите. Така. Значи, нашата основна цел е да разбудиме националната свест кај најмладата генерација. Така. Да речеме кај генерацијата на моите деца. Се надевам дека ќе имаме доста гости од помладите генерации, затоа што во последниве години сме свесни дека се помалку, значи се друго ни е важно, сем Македонија, како да кажам. Така да се надам дека ќе имаме убав настан. Така, ви благодарам за гостувањето во утринската програма и за тоа што имавме можност да го најавиме ова што ќе се случува на 29 мај. Ви благодарим и вам. Јас ви благодарам. Благодарам уште еднаш. Останете, драги мои, со Македонија наутро во продолжение феноменалните Танец со Беломорски бисер, а потоа и вестите во 8 часот.